Што туку се снимаше и првата клапа од новиот македонски филм на музичката сцена, јас би рекла, затоа што се работи за музички филм во кој ќе бидат вклучени многу естрадни уметници. Токму овдека до мене е и првата женска главна улога, се работи за музичката ѕвезда Зорица Дончев. Зорица, какво е чувството да се има ваква улога? Навистина многу возбудувачки, морам да кажам на самиот почеток, еве денеска официјално почнавме со снимањето и некако да ви кажам искрено, јас и не сум свесна, бидејќи пред две-три недели, може и малку повише, добив, нели, повик од менаџерот Хари, ми понуди вака, вака. Јас, мене ми беше важна само улогата, нели, мојата сцена, ја прочитав, го разгледав сценариото и прифатив, не ми требаше многу за размислување. И еве, како што кажав, денеска почнавме со првите сцени, јас сум возбудена, се надевам дека на крај ќе биде позитивно и да има нешто негативно, ве молам, задржете си го за себе, јас гледам само позитивни работи и ќе биде позитивно. Така. Да. А како се вика твојата улога во филмот? Ајде малце да откриеме во каква улога ќе биде Зорица. Не смеам многу да откривам, само знам дека јас сум пејачката во филмот. Нели, таа покрај која што ќе се дига некоја прашина, да кажеме, ќе имам повеќе сцени, нели, ќе се одвива тука другиот што ќе биде во главната улога од машката страна, ќе се врти околу мене, па некој друг, па трет. И тоа е, не смеам многу да откривам, важно, јас ќе бидам пејачката во филмот и на крајот ќе откриеме тогаш. Во ред, да. Благодарам. Останува, драги наши гледачи и драга наша публико, да го изгледаме филмот кога ќе биде премиерно и да видиме каква пејачка ќе биде, уствари, пејачката, да, која ќе биде главна улога во филмот.